Летово брзата помош до пациентите ќе доаѓа брзо. Итните служби во повеќето градови во регионот се комплетно екипирани и спремни за интервенции. Во Виница за најитните случаи ќе се грижат седум лекари кои располагаат со доволно опрема и релативно нов и опремен возен парк. Итна медицинска помош Виница, значи, располага со бројка од три специјални возила кои што се комплетно опремени. Староста на возилата е од 2007 до 2013 година и тоа имаме комби Toyota, комби Volkswagen и комби Renault. Исто толку медицински екипи на располагање има и итната служба во Свети Николе. Седум екипи со доктор, медицинска сестра, диспечерка и возач. Имаме доволен број на возила, болнички возила, три модерни возила во исправна состојба. И граѓаните на Делчево безбедни. Итната медицинска служба опремена со софистицирана апаратура потребна да се реагира брзо и сигурно. Располагаме, значи, со неколку дефибрилатори, боци за кислород, аспиратори, монитори, кои ни се потребни, значи, за изведување на итна медицинска служба и ургентните случаи. Исто така, ургентната терапија, ампуларната, како и другите помошни материјали, ги имаме во секој момент за да укажеме итна медицинска помош. Теоретски ова добро звучи, но како ќе биде во пракса ќе покаже периодот што следи. Вообичаено во време на лето, бројот на интервенции е зголемен неколкукратно. Дали ова што било доволно досега ќе биде и кога ќе почнат гужвите, ќе се знае многу скоро. Одговорот први ќе го добијат хроничните и срцево болните пациенти, кои се и најчестите корисници на услугите на брзата помош.